Здраво, здраво. От други океан. Поради технички проблеми нема да се тръкам на Пелистер Даунхил 10-ти, она? Али морам да се признам дека много ми олесна опичкумата на таки лани со короната. Значи стаза, стварно ме плаши, знаеш, деха стаза, оригинал и некаде, например, кој ќе се чувствувам развозен, опуштен, би ја извозил стварно со флоу, со се, ама не знам, некако немав моментум, се скокнав, че видите на видеата, на другиот канал, али, како да речам. Ела, ти кажам нешто. Најубав ден ќе биде. Але, пајчање овде, другар. Еее, го сними, брат, а? Еј, пајчање овде, другар. И одам овде се шетам, ај ми вика да ја најдиме камерава. Ја барам, бараме на прво ја најдов камерата, човек. Ај, човек! Па где? Па на цисти ту на аутопуто, знаеш? Ма где си, ружо, курветино ста? Да, цензурирано. Ти. Нека дек шава, ружо. Чеј се вака. Браво. Оценка, онде да пойдем, а? Не, ова со ружо мора да омениш. Ајде! Оценка, брат, онде са ќе би шубо. Че лета, овде. Иу! Еа! Браво, чупе тоа. Шо прави се? Не едно, 10 се. Да. Ајде, кој е спирка, бе? Иу! Браво. Браво, деца, браво. Муза, брато, и много. Сверсет грана. Виде. Опа. Леле, оде какви фотки ќе направиме друга. На слунце тоа постоиме, ајде не? А, море, оде позади да снима. Не може? Може би, брат, да почекаме уше некој да трои се. Ајде, ма где си, Иружо? Оде заранци е, Марка, ти помине. Ти, стара. А? Ти че водиш овде, ајде. Че? А, от тука сади? Да, не пишу. Ей, че, ајде бе. Куку има она, бе? Имаш батарија друга? Ај, она му ти батаријата. Море, ме море ја да избришам тоа. Ај, че. Ако осте, осте. Или че кажи ми онде нешто. Или да си ја видеш, паца, човек, не можам да... Ај, убаво видео, слушаш? Еј, и да викаш кој ќе скокнеш, сине? Не мора да... Не мора... Не, така! Слушай, не мора... Абе, не мора интеракција со она, слушаш, само убаво, знаеш, да она, смут! Ова ми ја возика цигата, а, брат? Да, изгледа. Тамо ја така цигај, брат! Му дадов на еден, не знам на кој. Шубо! Со здравје да ја користиш! Вака вика. Жаклина, Жаклина, љубов моја једина, со три кила банани, мажот ти те рани. И продолжуваме. Сланина, джимиринки, кремена, ликобаси, ама се то джабе, кога не сум крај тебе. Жаки, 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 Does he understand Macedonian? He can try. Mama, da. Vojte vam kebano. Pozi. Hey. Say hi. What's his name? Mamra. Ah, she's a girl or boy? Boy. He's Mamra. Ah, Mamra is. Woohoo! Факе! И друга! За нас това го прави, знаеш? Сланина, джимиринки, кремена, дликолбаси, ама се то джабе, кога не сум край тебе. Така сакал Господ мој! Може исти? А? Ей, ќе видиме овде и еден вип да направиш, така? Банда шо прави? Те чекаме. Онде ги на цевка надолу. Ајде, а друго, технички проблеми тоа. Технички проблеми, да, технички, да. Уху! Опа. Е, that's our guy. Е, не го сними, глупе да не бати глупи, бе, бат. Е, ай, чо? Врати се, бе! Ле! Ай, утре, бе, утре, шо утре? Шо утре, не забрани да му идам, а? Уху! Леле, друга! И како сум го фајчо, бе. Ајде, глупако, сега. Ајде, бој. Браво, е! Браво, другар! Боу, е, со хотел, браво! Ајде, уху! Браво! Ей, да, му вам зиро.
Кај пат? А, онде, после кој пат возење другар на стазата? Не знам, 5-6 пати. Не, не, осе, там се ова не гласи. Шо ти имаме? Да веги там, ајде. Ајде, випче, може, ја випче. Ева, чукате, бе. И, стварно, браво, све. Најбо си не од овде, а? Мас. Стави си. Епте. Абра. Кога те викаја тебе, мачко? Слушай, ти кажам, за ова треба да честиш 3 пива. Ти знаеш колку солнце има овде, море, буда си? Море, сега пиво долу да ме чека, ајде. А, че сте имам овде кифла? На ваша сметка? Да, бе, бе. Че ти имам педеро, си одам одма по пиво, слушаш? Ич да те чекам. Че му кажи ме на кифлето. Алек, оди пешки, посигурен си так. На Алек му викам. Ајде брат, тој одан деца. Еден канал. Два канали? Три канали. Три канали, муце. Колаборација, је. На јакио канал не снима на јутуб. А? А снимаш? Чути, човек. Че види, че види ми некој видео. Идите, брзина убија. А? Брзина убија ти види. Брзина убија. Убав флоу денес, убав го сети се зичал? Кај има флоу стазата, бе. Има флоу. Ја, да, бе, долни одел. Долни одел, долни. Ей, да, и како флоу другар шо направи, го виде? Ей, другар шо направи, човек! Тој брат пешки кај но шо не се оди, тој лепди там. Онде кај, после коренјена, има едно вака како лево и како скокче. Тоа што го видов не ми се веруваш. Па заедно бевме. Нашо направи вака. Па заедно бевме ти го помина. Да, бе го сними тоа, знаеш. Ај, брат, да. Го сними тоа, брат. Трасили сте моментот еј. Еј се, ова. Респремен, друг. 14 години, брат. А 40 години, мора кој сам ми обеле овде вака странично, мислам дека пелистер ми обеле. Чекај, најкрени имаце на овде да видам нешто. Ај. Чекај од една страна. Еј, да ти бе мустата. Чекај, чекај, зврти се. Еј, а во тој чари од чарите овде. Ој Николовски го чекаме од и колку бе? Од вчера, брат. Вчера го чекаме. Не сме помрнати. Да помиес да ви скоптам зате. Ај оди. Оди брат, ајде, тек лајви. Да за вас, брате. Може брат. И видео ви посташ сето тоа. Шуго. Сега кој е? Еј, на мајка ми како јоле со секој. Шајка. Ај, ај, ај. Уху! Ајде Лео. We'll be right back.
Ajde, da, ti imam glasar. Bovan će srce moj. Da. Pravo je, vrlo nema problema. Zdravo živo, kako ste, dobri? Zdravo. Zdravo. A, kum jeden, kum dva i kum tri, brat, če ho snimim. Če bi da posli su Karibi, te počnu vam. So šest dela, so šest dela, da. Je. Loč. Jel ove košte za 12 evra? Samo nazad, nazad. Daj. Čekaj, to čelo dotrgnime, brad. Ajde. Možda se trgnim toj. No, oče. Yeah. Ti stučio je, a? Ne, ne. Yeah. Vidiš, ne? Oh, komo je staj? Do temperatu, par italiano. Kuj, moj, moj, šo ti ima regalima? Možda se pretvorimo, moj. Ćao, bambino. Ej, vaka mu vika, daj domi. Dedo mi vaka mu vika. Razbiraš jazici? Razbiram, joj vaka mu vika. Znam italijanski, a tri zvora znaj. Italijanski, perfekt vika mu vika znam. Kjeski tu si tanžak. Gde mi vika dedo mi, Anglija? Albanski, albanski? Ne, ne, vika slabo, slabo albanski. Ne znam mnogo, ama po italijanski osu mi, po anglijski. I malce i francuski, germanski vika. Judisto na jakio v obitola. Da znajte. Judisto. Da ne se plašite, kje go vidite, niče žavsov. Da. Nja. Gledaš, paten si na delo. Če te objavam i te... Golem pozdrav. Čekaj, ej. Golem pozdrav do Keme. До најјакио спонзор, Зојчевски Игор. Благодариме, Игор. Колку години имаш? 14. Ти, брат? 14. Ти? Колку години имаш? 25. Шо ме мора? Шо му дај море, брат? Шо му дај море, брат? Шо му дај море, брат? Браво, алал да видиш. Браво за да вечината. Алал да ви е. Топ, топ. Да ги наградите таму до Red Bullова да стигне видеото. Главните да видат менеджери. Како си ја работат добро, чупината работат. Ај, заедно супа. Си се најадиме, муцина се исти, ще добраиме. Опција имаш, не имаш. Трка треком ме ќе гледаваме, како гледаваме. Се историја и земјата се тресеше, ова горе се тресеше човече. Мислевме јебанно. Аве, момиќ, земјајно чарите и одиме.
Се најаде сега. Са друг човек сум, да. Друг човек сум, значи влогер. Еј, ајде овде да поминиме, друга, не схватило да направим на синтрон, да? А, зашто да брат? Или не? Ајде, ајде. Ева тука да направим клип. Еј, одма се познава дека си од Прилеп, брате. Матурант е. Што да работи, брато? Ай, море, до ночи се чувствуваме. Шанс. Не чисти, а? То по нечисто е тронарда. Сигурно. Ако не чисти сосно. Да го пробвам, знаеш. Ей! Ей! Шово да е, море, брат? Ей, друга рибай! И друга рибай! Алек, пет! Пирка е добър, а? Ле. Добра. Значи, трка да заврши. Досега не знам дали заврши, ама много лошо време. Мало рести студи, град, заврна. Грамотевици, пичо, майче, да. Еве, ние... Еј, јој! Еј, јој, со друга пак шокраки, знаеш, брат, јој. Еј, море, шо работа е, мармагаре, тоа... Чирени со двајца, со двајној. Чени стерпаја, ма. Чекай, брат. Сирдечки тарли, ма. Шо се деша? Еш, сега е друго. Шо бода е, ма? Море, си стури друга, рупичко, ма. Много лошо. Еј, 100% батерија, како може, бе? Каде, бе? Кај тебе, бе? Тебе, бе? Да.